Сонце, на школу та сак. Дай ми сейнеш додзину. Ай то молам се. Дай малце, една секунда ќе дзинам и готово, после си одам, сонце. Те молам, маче, знаеш дека ќе направам се за тебе. Те молам само една секунда да видам и готово, си одам. Те молам, дай ми да дзинам. Те молам, ајде. Те молам, сонце. Како варда!